Унапредување на економските односи и интензивирање на соработката во сите сфери, помеѓу општина Прилеп и Словачка. Ова беа темите на кои денеска разговараа словачкиот амбасадор Мартин Базек и градоначалникот на Прилеп Маријан Ристески. Амбасадорот на Словачка истакна дека Прилеп има посебно место во словачко-македонските односи, бидејќи Прилеп бил прв град од Македонија кој се збратимил со некој словачки град, а тоа е градот Тополчани. Имам у плану да одржим едно предавање. Денеска на Економскиот факултет во Прилеп ќе одржам предавање на тема Вишеградската соработка и успехот на оваа соработка, како можност и рецепт за соработка на Балканот, што мислам дека е една битна тема. Исто така, имам план да ја посетам и компанијата Витаминка, за да и помогнеме на оваа фирма повеќе да се етаблира на словачкиот пазар. Оваа година го одржавме и првиот мешовит комитет за економска соработка. Подготвуваме исто така и основање на словачко-македонски бизнис клуб со седиште во Софија. На средбата беше потенцирано и тоа дека се отворила директна авионска линија Скопје-Братислава, со што биле создадени сите услови за поголема економска соработка со оваа држава. Секако, за овие блиски односи на Словачка со Македонија, влијание имала и историјата, односно Голема моравската мисија на Свети Кирил и Методиј, која продолжила да се развива потоа во Охридскиот регион. И ова збратимување го имавме пред повеќе години, ќе гледаме да што повеќе се интензивира и да продолжиме соработката во секој поглед, посебно во поглед на искористување на средства од Европската Унија, односно фондовите од Европска Унија кои се достапни за двете држави и за Република Македонија. Словачкиот амбасадор потенцираше и тоа дека таа држава е несебичен поддржувач на Македонија за влез во евроатлантските интеграции.